Во однос на постигнатиот договор на политичките партии вчера, можам да кажам дека прво тоа е добра работа. Добро е што се дојде до постигнување на договор, пред се е добро за државата, за Република Македонија, за што е можно побрзо да има избори и да се стави крај на политичката криза предизвикана од опозицијата. Она што сакам да го напоменам и посебно да го потенцирам е дека се надевам дека овој пат опозицијата нема да бара повторно алиби за нови одлагања или бојкотирања на изборите. Знаеме дека СДСМ има богата историја на одбегнување на избори, на барање на алиби за бојкотирање на изборите и така натаму, така што вчерашниот договор е многу важен. Сега е многу важно тој да се спроведе, да се имплементира, да немаме повторно обиди на опозицијата да во фаза на имплементација да нешто одбегне или да пролонгира и така натаму. Се надевам дека овој пат ќе изиграат чесно и дека навремено ќе се спроведе се што е договорено, за да може оваа година се одржат изборите и да му се даде можност на народот да си го каже своето мислење. Имаа можност да ги слушнат нив. Еве, две години веќе ги слушаат, се што има направено презентираа пред граѓаните, сите нивни интриги, сите нивни манипулации, сите работи што се случуваат, така што сега е време да се даде повторно можност на народот да каже која политика ја поддржува, кој начин на работење го поддржува, која политичка партија ја поддржува, која политичка гарнитура ја поддржува. Не слушнаа нас, не видоа нас, ги слушнаа нив, ги има добро видено и нив, така што време е да се даде можност народот да одбере со завршување на политичката криза како Македонија да се движи во наредните 4 години.